Црковните ѕвона од Пантелеи завршиле во отпад за старо железо. Ѕвоната, чиј звук век и половина повикувале на молитва, свадби и погреби, полицијата ги пронајде распарчени и деградирани до степен на отпаден месинг. Кои што во два наврати ги искршиле парчињата од црковните ѕвона и како отпаден материјал месинг ги продале во отпад во Кочани. Сѐ уште непретопени делови од ѕвоната биле пронајдени во самиот отпад. По претходно добиена наредба од надлежен суд, од страна на полициски службеници извршен е претрес во отпадот во Кочани, каде пронајдени и одземени се три парчиња од црковните ѕвона. Двете црковни ѕвона од манастирот посветен на Свети Пантелејмон во истоименото кочанско село, секое со тежина од 70 килограми, беа украдени во очи на Свети Јован Крстител. Станува збор за рачно изработени ѕвона кои потекнуваат од 1871 година и се поставени 8 години по изградбата на самиот манастир. И како црква должни сме да апелираме, да потсетиме дека ваквото осквернување на домот Божи, на храмовите, а и воопшто на секој дом, односно секаков вид на кражба е неморално дело. Одговорни за кражбата се три лица од Кочани, од кои двете се одвој на 13 и 16 години, а третиот е 35-годишник со иницијали СА. Полицијата сѐ уште го комплетира случајот, пошто на сторителите ќе им бидат поднесени соодветни пријави.